Клубовите и организациите кои што имаат за цел да ги сплотуваат граѓаните да шират взаемна соработка и да ги презентираат различностите, се добре дојдени, но не и оние кои сакаат да генерираат проблеми, навредуваат народи и негираат држави. Вели првиот човек на неголемата општина во земјава Димитриевски по најавите за отворање на бугарски клуб во Куманово. Според него, отворањето на ваков клуб по оние во Битола и Охрид за сега е само на ниво на информација споделена на социјалните мрежи. Куманово е мултикултурен, космополитски град кој што им припаѓа на сите граѓани кои што живеат во нашиот град. Ова е информација на база на спекулација, во моментов и на база на надпис на социјална мрежа. Куманово живе во добри односи, во взаемно почитување на граѓаните и верувам дека ние тој тренд ќе го задржиме без разлика што поединци се кајчи да прават политички маркетинг во собствените држави, сакаат да се поигруваат со судбината на нашиот град, со одредени негации кои што ги спраќаат на адреса на државата и на македонците генерално, и ние тоа нема да го дозволиме. Кумановци оценуваат дека отворањето на ваков клуб нема да придонесе за добросуседските односи, ниту за подобрување на положбите на двете заедници. Очекуваат само проблемот да се продлабочи. Треба да се затвори граница, да не припари ни еден бугарин тука. Мислите дека ќе се потигнат само проблеми со отворање? Сигурно. Овие бугарски клубови што се отварат, дали се тие здружение или некои фирми и така натака, тие се отварат со помош на бугарската држава и се са финансирани од бугарската држава со цел да го ометат македонскиот народ, да му спорат идентитет, да му спорат име, територијална претензија имат према Македонија, која што не е остварена още од Стан Стефанска Бугарија 1878 година, кога беа одбиени на Берлински конгрес, им кажа, бегајте вие, таму нема што да барате. И они мислат и сега така ќе ги пуштат на Европска Унија и сега сака да го користат ветото, што ова ги е последна шанса била. Ветото за влез на Македонија за започнување на преговорите со Европската Унија. Мислите дека таков клуб би придонел за подобрување на актуелните односи меѓу двете држави? За мене не би допринело, за внучиња мои и за деца, а за нива не знам. На 4 февруари е најавено одбележување на 151 година од раѓањето на револуционерот Гоце Делчев. Најавено е доаѓање на поголема група бугарски државјани во Скопје. На социјалните мрежи се повикуваат граѓаните да ги блокираат патиштата. Од Кумановци се бара да ја блокираат патарината кон Скопје и на тој начин да го спречат присуството на државјаните на Бугарија.